Започна бербата на аронијата на првата плантажа со ова уникатно овошје во Македонија. Плантажата на пензионерот Ѓорѓи на Равна Река оваа година ќе даде 4 тони плод на аронија меланокарпа. Рачунаме 3-4 тона да набереме. Они се веќе пласирани, имаме порачки многу од Скопје, Велес, Тетово, имаме порачки, немаме проблем за пласман. Но иако оваа плантажа е добрегалница и претставува репроцентар за садници, каде годишно се произведуваат и над 2000 садници аронија, и оваа година овој производител, поради проблемот со наводнувањето и несогласувањата со соседот, трпи штети во производството. Најмалку од 2 до 3 тона годината штета трпиме, што не можеме да наводнуваме. Ево, оние едноставно зима целата река и е сопственик на таа река. Иначе Министерството за земјоделие не презимаа мерки, сектор води таму што е. Тие дојдија неколку пати, поставуваа барањата, ние цеви купуваме за да се наводнуваме, ама не помага ништо. Ентузијастот Ѓорѓи, кога за прв пат пред 16 години од Русија и во соработка со Факултетот за земјоделство ја донесе аронијата во Пехчево, знаел дека ова овошје ќе е барано на пазарот, бидејќи претставува витаминска бомба и природен антиоксиданс. На многу места, разбираш, отворија се плантажи кои се по 5 декара, по 6, по хектари. Еве, по Кочанско има веќе по хектар. Така, едноставно, интересот од година во година се повеќе и повеќе се зголемува за аронија. Цената на аронијата годинава во Македонија се движи од 5 до 8 евра за килограм свежа аронија, додека на европскиот пазар таа се продава и до 20 евра за килограм.